Колку и да е ниско доходовно конфекционерството, представува значајна алка во македонската индустрија. Конфекциите во државата абсорбираат над 40.000 работници, што е бројка за респект, особено во регионите и општините како што е Кочанската, во која индустријските капацитети се ограничени. Токму затоа на секој позитивен сигнал кој стигнува од оваа гранка, подеднакво му се радуваат стопанствениците и вработените. Одружението на текстилната индустрија оценува дека последнава година е забележан евидентен раст, но тоа не значи дека гранката излегла од криза и дека може да се очекуваат големи стапки на развој. Според податоците во 2013 година, текстилната индустрија во вкупниот извоз учествувала со 16,4%. Во однос на претходната година бележи зголемување на производството на текстил за 79,8% и 13,7% на производството на облека. Извозот на текстилни производи е 701 милион американски долари, од кои 77,6 милиони отпаѓа на текстилната ткаенина, а 624 милиони на готови производи, велат од Стопанската комора на Македонија. Своевидна кочница на подинамичниот развој и поголемата профитабилност е големата застапеност на лан системот, кој зазема над 95% од вкупното работење. Во Кочанското конфекционерство се вработени над 2500 лица, главно женска работна рака.